Нападнате учесник во протестниот марш на граѓанската иницијатива за заедничка Македонија вечерва во Куманово. Како што тврдат очевидците, инцидентот се случил по завршување на маршот кога 12-мина трактористи од село Топчиња кои што вечерва за прв пат беа дел од маршот си тргнале дома. Во моментот кога поминувале пред зградата во која се наоѓа седиштето на општинската организација на СДСМ, како што тврди кумановецот Раде Цветковски, председателот на СДСМ во Куманово прво со тупаници почнал да удира во неговиот трактор, а потоа физички нападнал момче, кое што било во тракторот зад него. Момчето е однесено во Кумановската болница. Ми се нафрли, дечко почна да удара со тупаници у предните, у шофер шајмата и навикуеше мајка македонска, што тражиш ти селјак со трактор у град. Тој е бе. Откако ја ги отвори врата, го гурнал со врата, он се нафрли на позади мене, имаше дечко со трактор, у движење беше трактор, пред него имаше кола, и го фати за рамо, го влечеше и го удараше едно, да не кажем, едно 4-5 пати у тилу глава. Дали се прашувам тоа? Зошто дојаат тие селјаци? Немаме ли работа ние? Потрошено имаме можда 200 кила нафта. За кого? Ја да го прашам, за кого дојдовме овде? И дали се осеќа уште еднаш Македон? Само тоа сакам да го прашам. Полицијата излезе на лице место и направи записник. Улицата Илинденска беше блокирана еден час. Председателот на Обштинската СДСМ во кусио телефонски разговор рече дека е во полиција.